16. февруари 2019 година, термин за саботното издание на вестите на КТВ телевизија. Денес во посета на Општина Кавадарци беше амбасадорот на Соединетите Американски држави Джес Бејли. Ова беше последна проштална работна средба во неговиот мандат. Амбасадорот оствари средба со градоначалникот Митко Јанчев, информираат од кабинетот на градоначалникот. Вице-премиерот Јушев најави дека со подршка на владата се реализираат креативни проекти. Денеска имам задоволство да присуствувам на промоцијата практично на едно возило кое што е изработено во рамките на проектот на Фондот за иновативност. Тоа е компанијата BB Classic Cars на господинот Китановски, кој што има една изузетно добра идеја. Јас лично се радувам што денеска можев да го видам овој производ. Станува збор за една идеја како од она што е икона на автомобилската индустрија во Италија, тоа е познатото Фичо во Македонија и во цела Европа, од стари автомобили, стари каросерии, да се направи едно електрично возило. Возилото позади нас точно е тоа возило кое што е адаптирано, значи карасериски уредено, комплетно адаптирано во електрично возило. Фондот за иновативност го поддржа овој проект со 100.000 евра. Скупниот проект е некаде околу 150.000 евра. 30.000 евра е практично партиципација на собственикот. Остатокот се средства на фондот. 30% се средства на собственикот, остатокот се средства на фондот, или кратко речено од 10 милиона денари 7 милиона дава фондот, 3 милиона дава собственикот на проектот. Еве, имаме еден проект кој што дава на вистина резултат. Задоволството е уште поголемо што соработката се одвива со германската компанија Кеслер, која што за почеток има воспоставено еден мал производствен погон овдека во изнајмена хала позади нас. Тие се практично испорачатели на електромоторите за ова возило, но Кеслер е една од компаниите кои што се директни странски инвеститори и во слободните зони во зоната Бунарджик. Тие имаат закупено веќе простор од 13.600 метри квадратни и планираат да го прошират тој простор со нови 5.000 метри квадратни, ја расчистуваат површината да изградат фабрика која што ќе биде високотехнолошка фабрика за производство на електромотори, електрични компоненти и електронски компоненти за машини, за CNC машини и за овакви типови на возила. Среќни сме што овие инвеститори кои што доаѓаат во Република Македонија веќе не се инвеститори кои што бараат ефтина работна рака, кои што се трудоинтензивни, него напротив се инвеститори кои што запослуваат висококвалификувани кадри, инженери и останати висококвалификувани кадри. Тоа е добар пример, значи нивниот развоен центар за еден дел од нивното производство се одвива точно во оваа кала позади нас. Веќе тука има 40 вработени, од кој еден добар дел се машински електроинженери. Тие се практично работните места кои што треба да се формираат за да нашите млади луѓе остануваат во државата, не одат надвор од државата, а притоа имаат солидни примања кои што се далеку повисоки од просекот во Република Македонија. Кратко речено, ова е една одлична соработка помеѓу проект кој што е финансиран од Фондот за иновативност, а од друга страна и странски инвеститор кој што во иднина нели планира и веќе почна активности за изградба на фабрика во Република Македонија. Ова е точно она што ние го посакуваме да го видиме како резултат од програмите кои што ги има владата и во Фондот за иновативност и во рамките на Законот за финансиска поддршка на инвестиции. Јас лично сум многу радосен што денеска присуствувам тука и што гледам дека тоа што беше наша замисла да го видиме како резултат од програмите што ги спроведовме веќе се случува во реалноста. Овој проект е еден од таквите позитивни примери. Навистина ми е задоволство денеска што можеме да презентираме еден од првите резултати од планот за економски раст во делот на третиот столб кој што го започнавме во 2018 година. Имаме навистина добра идеја која што е преточена во конкретен продукт, електричен автомобил. Она што веќе го спомени вице-премиерот, одлично е што имаме додадена вредност на целиот проект, а тоа имаме германски инвеститор кој што е препознаа можноста да во овој продукт и во овој концепт на работење кој што го поддржа Фондот за иновации и владата, наоѓа свој пазар и свој интерес, а тоа е отварање на посебен погон, значи нова странска директна инвестиција, која што реално ќе помогне овој модел и концепт да заживе.
Оно што го имаме тука, популярното фитјо, е само демонстрација на тоа како може новата технологија се примени во старите возила. Оно што веќе го разговараме со компанијата, како може ова да се реплицира нормално на други возила, кои што секако ќе имат свој придонес и во оно што сите намачија, тоа е намалување на загадувањето на воздухот. Во наредниот период ќе промовираме и нови резултати кои што стигнуваат веќе со проектите кои што споменав ги поддржавме во 2018 година. Ми е задоволство денеска пред представниците на владата, пред представникот на Фондот за иновации и за технолошки развој, пред директорот на Слободните економски зони, да го презентираме овој наш производ, кој што заедно со 20-тина мали стопанственици, мали предпријатија, мали занаетчи и работилници успеавме да го направиме. Исто благодарност имам и до господинот Патрик Тролије, кој што дојде од Германија за оваа промоција на автомобилот и инаку нашиот добавувач со електромотори. Навистина сум среќен што денес како Кеслер сме дел од овој настан. Благодарен сум за многуте можности кои што ни се овозможени од страна на владата. Ние сакаме да работиме во полето на инвестициите и на развојот, а имаме и сериозни планови да растеме понатаму, особено во делот на производство на електромотори и електрокомпоненти. На крајот на годината нашиот план е да имаме веќе изградена фабрика и да растеме уште повеќе од тоа што го правиме сега. На крај би сакала да им се заблагодарам на македонскиот народ, на луѓето од вашата земја кои што се навистина можна гостоприемливи со нас и многу ни се наоѓаат во целата работа. На ден пред Свети Трифун, државата исплати 9 милиони евра субвенции за лозарите, информираше денеска министерот за земјоделство Љупчо Николовски. Ја користам оваа прилика прво да ја информирам јавноста за нешто што е актуелно и важно во овој период за лозарите. Пред почетокот на производствената реколта, еден ден пред Свети Трифун, се исплатени 9 милиони евра на 15.200 лозари. Овие пари директно се враќаат кај лозарите за да се вложат во новата сезона, во новото производство, за да се произведува квалитетно грозје за производството на нашето познато македонско вино. Кон средината на следниот месец ќе го исплатиме и долгот, ќе започне исплатата на долгот што го има дел од винарниците, односно од купувачите, регистрирани во Министерството од 2014 до 2016 година, но кои што не им го платиле долгот на лозарите. Паралелно, платежната агенција започнува со обработка на решенијата за исплата на дополнителната субвенција од 1 денар по килограм од купено грозје од винарниците за винското грозје од реколтата 2018 година, што ја донесовме како дополнителна мерка. Веднаш по обработката и ова исплата ќе биде реализирана. Подршката за набавка на приплоден добиток се зголемува на 90 милиони денари, изјави министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски. И оваа година остануваат зголемувањето на субвенцијата кај огледувачите во говедарството, особено во делот на развојната категорија, каде што уште минатата година фиксно беа зголемени субвенциите од 10%, но со измената која што оваа година ја правиме, оваа развојна категорија, правиме промена во бројот на говеда кој што опфаќа една развојна категорија, не од 5 до 20, туку од 10 до 50 говеда, односно опфаќаме еден поширок спектар на производители, над 3500 производители опфаќа ова развојна категорија, се со цел да имат зголемени субвенции, а со тоа и мотив да прераснат, односно да инвестираат, да го зголемат бројот на добитокот и да ги мотивираме да се развиваат на некој начин, а токму ова развојна категорија го носи и развојот како на овој подсектор, така и на целокупниот сектор во сточарството и вкупно во земјоделството. Околу 42% од вкупниот број на говеда опфаќа токму ова развојна категорија, односно 24% на одгледувачите, односно на производителите, потпаѓаат под една категорија која што сакаме да ја мотивираме. И тоа е само една мерка или една политика на
која што воведена оваа година и која промена ја направивме заеднички со цел да има еден поширок офат на овие производители кои што ќе добијат зголемени субвенции за 10%, односно од 2800 на 3100 денари, паралелно со сите други дополнителни мерки кои што стојат во програмата за директни платења, но особено тука би ја потенцирал мерката за набавка на приплоден добиток, која што оваа година ја зголемуваме за неколку пати. Минатата година имахме предвидено околу 14 милиони денари. Оваа година со програмата за рурален развој, која што е веќе донесена, оваа мерка за набавка на приплоден добиток, преку која што го обновуваме генетскиот потенцијал, ја зголемуваме продуктивноста, ја зголемуваме на 90 милиони денари, односно 1,5 милиони евра се предвидени за токму оваа мерка набавка на добиток, каде што, согласно барањата на самите производители и чинители во секторот, на подсекторските групи, го сменивме и концептот на самата примена. Знаете дека до минатата година таа се реализираше преку реализирање на инвестицијата, па потоа се бара склучување на договор со платежната агенција. Имаше една неизвестност во инвестицијата, дали на луѓето ќе им се вратат овие средства кои што ги инвестират. Сега го сменивме правилникот, така да се објавата на оваа мерка, каде што имаме доста голем износ на средства, 1,5 милиони евра, кои што значително ќе влијаат на зголемувањето на бројот на добитокот, го менуваме и самиот концепт да првин се склучи договор со агенцијата, а подосна се набави добитокот од признаена или организација од увоз и да се реализира самата инвестиција. Овие денови лозарите се тркалаат во лозијата за берикет. Интензивно во тиквашијата се спроведува и резидбата на виновата лоза. Лозарите овие денови се тркалаат во лозијата за берикет, така е секоја година околу верскиот празник Свети Трифун, кој се смета за нивен заштитник. Лозарот Златко Стојчев од Кавадаречкото село Сопот, кој обработува над 300 декари лозија, потврди дека тоа е своевидна магија која веруваат дека ќе им помогне да имаат плодна година, добри цени и солиден пласман за грозјето. Нема точни податоци околу тоа од кога во тиквешкиот крај започнало организирано прославување на верскиот празник Свети Трифун како празник и заштитник на лозарите. Кога е прогласен за ден за официјално започнување на работите во новата производствена сезона во лозарството. Преданието вели дека оваа традиција има длабоки корени, бидејќи најстарите тиквешани се сеќаваат како нивните дедовци и прадедовци го прославувале овој празник. Лозарите од секогаш се надеваат дека заштитникот Свети Трифун ќе ги чуе нивните молитви и ќе ги заштити лозијата од болести, штетници и други инсекти, појаснува Томе Крстевски, етнолог во Кавадаречкиот музеј. Со автомобил ноќе скавлетале во пазарот во Неготино, причината е само материјална штета. Две млади лица ноќеска со автомобил влетале во градскиот пазар во Неготино и оштетиле тезги. Портпаролот на секторот за внатрешни работи Велес Веролјуб Додевски потврди дека настанот се води како сообраќајна незгода со материјална штета, како последица на недржање правец на движење, појасни тој. Возилото излегло надвор од улицата и удрило во тезгите. Нема повеќе детали за инцидентот. Ангел Дамов е избран за председател на Македонскиот полициски синдикат, основна организација Кавадарци. Вчера во Кавадарци се одржаа избори за председател на основната организација на Македонскиот полициски синдикат, како што информираат од таму, по пребројувањето на гласовите избирачкиот одбор утврдил дека на изборите од вкупно 72 члена правото на глас го искористиле 58 членови или 80,55%. За кандидатот Горан Гелов гласале 21, а за кандидатот Ангел Дамов 37. Председателот на комисијата за избори известува дека од утврдените резултати кандидатот Ангел Дамов е избран за нов председател на основната организација на Македонскиот полициски синдикат Кавадарци. На новоизбраниот председател му посакуваме среќна и успешна работа на полето на зачувување и унапредување и заштита на правата од работен однос на членовите на МПС, велат од синдикатот.
Утре претежно сончево со слаб до умерен ветер од северозападен правец, температура до 12 степени. Емитувавме вести, имајте секое добро со нашата програма.